Професори по француски јазик од цела држава денес се обучуваа во Штип. Како да ги натераат децата да го засакаат францускиот јазик? Намерата би требало да ја реализираат едноставно, зашто одговорните за таа работа биле и квалитетни и подготвени. Бев многу импресиониран од нивото на обуки што веќе ги имаат стекнато наставниците во Македонија и од нивото на знаење што ги имаат од францускиот јазик. Те имаат многу голем капацитет за реализација на овој тип на вежби. Сепак, дополнителните обуки, чија главна цел е доедукација, се секогаш добре дојдени. Навистина сметам дека овој семинар значително ќе измени секојдневната практика во наставата по француски јазик, заради тоа што по завршувањето на овој семинар, ние наставниците по француски јазик од тука ќе си одиме мотивирани, со значително нова енергија, со значително поинакви методи. ИКТ, која е задолжителна веќе во поново време во наставата, групното образование, односно работа во групи во наставата, секако дека сите тие нови знаења, усовршување ги стекнуваме преку обуките, семинарите. Ваквиот настан е во Организација на Министерството за Образование во соработка со Сдруженијето на професори по француски јазик. Крајната цел на Сдруженијето е промовирање на францускиот јазик и француската и франкофонската култура во Македонија, а исто така и промовирање на Македонија и македонската култура во франкофонскиот свет на европско и на светско ниво. А каков е интересот за изучување на францускиот јазик? Но генерално гледано, значи можеме да се пофалиме за одреден напредок, особено после овој подолг период на низа активности кои што ги организираме како Министерство за образование. Се организира франкофонскиот фестивалот на франкофонски театар, потоа се организира надпревар во Петанг. Тоа е француска традиционална спортска игра. Надпревари за основно образование, средно образование, но исто така и за учениците од билингвалните паралелки. Инаку во државата, пет училишта се вклучени во проектот за рано изучување на францускиот јазик. Голем е ефектот при изучувањето на францускиот јазик од мала возраст, затоа што во шесто оделение тие веќе се подготвени на определено ниво со предзнаење на француски јазик и полесно влегуваат во содржините што ги нуди програмата од шесто оделение. А најдобрите ученици и студенти секогаш се дел од големи меѓународни форуми. Таков е примерот со Елена Николовска, која учествуваше на светскиот форум по француски јазик кој се одржа во Белгија. На овој форум повеќе од 1700 учесници ги презентираа своите проекти од областа на образованието, информатиката, технологијата. Инаку францускиот јазик е втор по употреба по англискиот. Тој се зборува во 52 држави во светот и е мајчин јазик на 77 милиони луѓе.